Откако се донесе законот со кој се легализираше употребата на медикаменти од канабис, од вчера маслото од канабис почна да се продава во македонските аптеки. Во аптеките низ Битола, во некои го има, во некои не. На сите оние на кои им е потребно, маслото може да го купат без рецепт од доктор. Цената на маслото во битолските аптеки е 2789 денари за возрастни со 7% и 2449 денари за деца до 14 години, кој е 5%. Овие видови на масло од канабис се без психотропно дејство. Освен за намалување на болките, како хронична болка кај болни од малигни болести, мултиплекс склероза и од епилепсија, маслото од канабис може да се користи и за подобрување на имунитетот. Станува збор за масло од канабис кое може да има позитивни ефекти при состојби на стрес, анксиозност, нервоза, депресија, може да се користи против симптоми на гадење и повраќање, помага во одржување на балансот на цревната флора и генерално може да помогне за подобрување на имунолошкиот систем кај човекот, стои на Facebook страницата на Министерството за здравство. Маслото ќе го продаваат сите аптеки кои го побарале овој производ, а најдоцна до крајот на месецов на аптекарските рафтови треба да се најде и маслото со психотропно дејство, но ќе се издава исклучително на лекарски рецепт.